Мајката Елсада Шакирова е среќната родилка која на 1 јануари во 9 часот и 45 минути го донела на свет првото бебе во 2019 година во општина Кочани. Новороденчето е женско бебе со тежина од 3,5 килограми и должина од 50 сантиметри. Набрзо по него и мајката од село Дулица од Македонска Каменица Цековска родила исто така девојче кое всушност е вториот нов жител на општината. На 1-ви во 9:40 минути се породи првото бебе во општина Кочани, женско дете, што значи годината ќе ни биде берекитна. Тежината беше 3,400 грама, 50 сантима долго, раѓањето помина во ред. Пациентката мислам дека е задоволна од услугата што ја пруживме. После тоа се роди второ бебе, исто така женско, 3 кила и 800, 51 сантим долго, од Дулица. Раѓањето исто така протече во најнормален ред. Пациентките се добре, бебињата се добре. Се надеваме на поголем број раѓања во текот на годината. Нив денеска ги посети градоначалникот Николчо Илиев, кој честитајќи им ја новата година, им посака брзо растење и безгрижен детски живот, а при тоа им подари скромни подароци. Јас сакам да упатам честитка до среќните родители што добија ваков убав подарок за новата година и да ѝ посакам многу успех, многу среќа и во новата година и понатаму во животот. Исто така да честитам на персоналот и да посакам уште многу вакви рожби во годината што доаѓа и многу среќа и многу успех на сите. На среќната мајка ова е трето дете и среќна е што е првото новородено бебе во општина Кочани за 2019 година. Ова ми е трето дете, се убаво прекарав. Среќна нова година на сите, нека е. И Цековска не ја криеше среќата поради најубавиот подарок во новата година за неа и за семејството. Голема радост со новата година. Инаку во текот на минатата 2018 година во општина Кочани се родени над 170 бебиња, што е помалку во споредба со претходната година. При тоа мора да се напомене дека голем број бебиња се родилки од општина Кочани се родени во државните и приватните здравствени установи во поголемите градови во државата. Со цел состојбите во оваа сфера значително да се подобрат, во ова одделение на општа болница работат вкупно четири гинеколози.